поздно, сите добро дојдовте во мојот нов видов на мојот канал. Денеска ќе играме Clash Royale. И да се извинам за недолгото, мислам за долгото снимање. Само да намалим уште малце. Така. И да имам Quest Legendary Chest. Така да, ајде да почнеме. Ќе играме само 2v2. Пошто не сум баш добар со трофеите. Така да... Ок. Знаам дека нема да ви смета што ако лагува малце. Ке, ти ламбрџи, ке кидам гоблини. Хог и зеп. Ке добро дига. Не. Не. Но да кидам на найт на найт. Не, овде мора да се одбрани од малце. Не, ке морам да ставам торнадо. Не, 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 не. Не, Ламберджек. Тој удар на Ламберджек. Фрикин шет, дуд. Ке мора на тоа зеп. Има и шолтачи, ако ви треба некој почетници, ако се... Ја, не, требаше фарма. Ама и овака и така ќе не се уште тавар така. Наш визард. Не, што? Што? Не, не, нешто лагува, нешто лагува. Мислам дека е заради снимањето. Два хита хок, окей. Ова е добро. Ова е добро. Вак. То. Не. А, одбрани се тури скелетон армија. Глупак. Добро, ние имаме двата тавера на даун скоро. Не ни од... О, не. Лагува. What the fuck? Не знам да сватам зашто ми лагува толку. Свинам многу дека лагува. Оке, тавер даун. Тоа е тоа. Може да и вториот. Се знае. Тоа е тоа. Екзекјушнер мала. Добре. Нема скелетон армија. О, нема скелетон армија. Идеме. Не! Вот! Вот! Не! И да, сакам да ги поздравам само двајца батки. Нивниот канал се вика, едниот е Догестер HD, а другиот е Максим, Max Plays, така да изиграм уште една 2v2 и тоа е доволно. Мислам дека бар за мене. Само да... И да, еве го, конечно. Идеме. Нешто треба да смалам фрейм рейт или нешто така. Лев дамеч. Вај. Океј, нешто го зајбава интернет од него. И да, овој меч не го пројдовме. Добро. Мора да скипам малце, ме бара нешто. Не играв може, ќе направевме нешто да играв. Ја ќе го изиграм ова вака. Се порака. Океј. Фреймови. Добро е, добро е. Не се жалам. Овде иде еден фаербол. Опа. Како фаербол? Мо не игра. Лев до меч. Севе. Се извинувам ако звуци малце ви пречат, пошто
Тука си майка ми и татко ми, така да, рип. Ке удазеп. Да издържаме барем изначено, да изиграме, ке биде екстра. Окей, вака. Добре. То. Го замръзна. Вака. Нищо, я ке скипам на другият меч, ове не правим на нищо. Така да, ок. И да, е, повторно. Там изгубихме 3-0, пощо и он не играше. Я не може сам. Опа, одма се напада. Идеме, дечко, идеме! Идеме! Тоа е тоа, луѓе! Одма Тавердаун. Дали оваа ќе ја победиме, дали ќе ја видиме, не се знае уште. Но би требало. О, не. Не. Оде не треба брзо екзекјушене, пошто се насобрани на едно место. Оке, супер! Супер го одигра ова. И он има Визард и Торнадо и тоа не е толку лош комбо. Ја имам екзекјушенер и Торнадо. И да, играме со нов дек, не знам дали кажа. Ке го видите. Оке. Ке искористиме тактиката на Clash Royale, што рекоа на телевизија, не знам дали го гледавте тоа. Опа. Тоа е тоа, таа тактика работи. Работи за стотка. Тоа е тоа. Мојот ракет ќе го скине. Оде. Да, ќе го скине екстра. Оке. Идеме еден ракет овде малце за лавува. Джи-джи. Оде ќе го ставим електровизер, знам дека ќе не напришлета, но ништо веќе имаме два тавера. Оке. Ја сам од скил, имам скил и немам, така да, рип. Ние ќе одиме на 3 краун. Оке, идеме на 3 краун. Опа, Фолкирија, иде Балгон. Тоа е тоа, 3 краун. GG. Good game. Нема бидам токсичен да пушам уште нешто, така да. Мислам дека тоа е тоа за ова видео. И да, од сега ќе има daily upload, се надевам. Најверојатно и уште малце левел 10, што ќе биде екстра. Имам лог на Twitch и Miner. Преска го добив и Skeleton Barrel. Иако имам слаби левели на карти, пошто сите ги апгрейдам, па немам пари да користам за еден дек и тоа е тоа. Така да... Ајде да го завршиме овде видеото, daily upload иде.